Со транспаренти дојдоа пред влада за да го изразат својот револт за високите сметки за струја. Ова се демонстрантите од иницијативата Доста е. Но кога застанаа пред влада, еден полицаец им рече да се повлечат. Надвор од градата, да, може надвор, излезете да ги известиме горе, пошто се треба да ги известиме. Откако се повлекува, Кренар Логао од иницијативата Доста е, рече дека уште во јули минатата година премиерот Заев најавил дека ќе го намали ДДВ-то од 18 на 5%. Иницијатива Читетаре Болман пикане дуйт да Каркесавета параштруара чен корик да 2020 пик да дуйт е ка улје на ТВШ-с нга 18 на 5%. Нësе ки штет синон ќе те антарсоат на БЕ, кеш сугерим да кјо директив дуат патјетер да збатогат. Рук тјетер нук ка. Чдо штет и БЕС, антари БЕС, та вешен пар енергије ка варсиш нга 5-9%. Варсиш нга форца да жвилими економик ќе ка, по GDP-а пар кок банори. Кучкојм те ндонје мик, те ндонје фамилиар, те ндонје јафан пар визит, нук и бојм канун në shpinë e ti, por ju përmbajmi regulave të shpisë ti. Po një loj është edhe me bëjen. Në 8 januari, председателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски во интервју за МИА рече дека во моментов не се очекува поскапување на струјата и покрај намаленото производство од хидрокапацитетите во државата, кое што пред се се должи на лошата хидрологија, поради што кон крајот на 2020 година имало потреба од увоз. ЕСМ има обврски да ги обезбеди потребите на малите потрошувачи на домаќинствата и тоа по цена која сама си ја определува, бидејќи Регулаторната комисија за енергетика повеќе не ја определува цената на ЕСМ. За струјата, дали ќе увезува дополнително или не, тоа од аспект на цена не е битно, бидејќи во калкулациите на Регулаторната комисија за енергетика влегува цената која ја нуди ЕСМ. И во рамките на таа цена ЕСМ ќе си ги покрие своите трошоци за увоз на електрична енергија. Активистите велат дека нема да се откажат од нивните барања. Откако го завршија протестот, полицијата им рече да ги земат со себе транспарентите. Но веднаш, штом се заминаа, еден од полицајците ги трна паролите кои демонстрантите ги оставија пред влада.